Неспособноста и лагите на Орце Ѓоргиевски се вистинска слика за владеењето на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Орце не можеше да ги реши основните проблеми на општина Кисела Вода, не успеа ниту сметот да го исчисти. А сега, истиот тој Орце ветува дека ќе го исчисти целиот град за 72 часа. Граѓаните не може да му веруваат дека ќе го исчисти Скопје за 72 часа, кога 4 години не успеа да ја исчисти ниту Кисела Вода. Расадник е школски пример за неговата неспособност. Погледнете, ѓубре на секој чекор, неподнослива нечистотија, граѓани кои со денови не можат да ги отворат прозорците. Инфраструктурен хаос, недостиг на паркинг места, кучиња бездомници насекаде. За Ѓоргиевски, 72 часа не се доволни само Расадник да го среди, а камоли цело Скопје. Ова е вистинското лице на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Од Даниела Арсовска до Орце Ѓоргиевски, резултатот е катастрофа. Скопје е претворено во град на ѓубре, диви депонии и загадување. Со Орце и ДПМНЕ Скопје никогаш не било повалкано и позапуштено. По 4 години целосна власт во Скопје, граѓаните живеат во град кој претставува ризик по нивното здравје и живот. За оваа состојба ВМРО-ДПМНЕ е директно одговорно. На скопјани им е преку глава од лаги, нечистоти и депонии. Ѓоргиевски и ВМРО-ДПМНЕ не се решение на проблемот со ѓубрето во Скопје, тие се самите проблем. Затоа следува казна од граѓаните на изборите. Скопје заслужува подобро.